Значи, во продолжение на активностите дневни за согледување на извршување на работите во различни објекти кои што се во надлежност и инвестирање од владата, денеска сме во општина Чаир и во надгледување на работите во изградбата на обдаништето Фидани 3, што по претпоставка, значи, има две сестрински објекти кои што се завршени претходно и биле во функција претходно, но не биле доволни како простории. Секако објектот е во фаза на изградба. Според информациите на изведувачот на работите, до крај на април би требало да е затворено, значи, работите во изградбата со сета опрема и од крајот на април да се стави во функција за да ги удоми децата тука. Секако објектот е современ, габарит меѓу најголемите како квадратура која што се предвидува, преку 300 деца ќе имат можност да се сместат од сите возрасти и тоа е оно што треба да го направиме и го правиме во континуитет по однос на потребите и на општината Чаир и пошироко од општината, за да може да ги задоволат потребите, значи, и родителите и децата и персоналот кој што ќе биде ангажиран во работата на и функционирањето на овој објект. Така да, честито, кога ќе се заврши, значи, ќе бидеме повторно тука да се отвори, но сега за сега треба да се надгледаат работиве до каде се, во која фаза.